će da me raspere, da li ke se vratam vojeto, drugo vreme toga študjeto, zajedno živeje ja posloga, molejki se velea, fala mu na Boga, podržuvajki se zajedno vo životot svoj, nikoj ne veleše, ej, ova je robov tvoj, ja nemaše togaš zlobata koalicija, vo sekoj čovek dobroto, беше na pozicija, ja sagledam skupinata i se boreja za neja, мислејќи по колемијата да живеат во смеја, со истите мисли, во разбирањето свое, себе ше заедничко немаше, моје твое. Ова е сурова реално, пекома екзистенција, дали живееме на прениска фреквенција, да би бил светот пон со љубов и со среќа, секој човек да би има пари, една полна вреќа, би се радувале на доброто, не на лошото, би го сакал ангело, а не гавало, да живееме во слога, како браќа. За секој зло створено, секога се плака. Ќе може ли некој ова да го сопре? Ќе може ли доброто до луѓето да добре лице мери? За секаде ме зборуваат, да ги избегнам до тие, не престануваат и повторно се прашувам, каде припаѓам, дали дигнати од глас ме закопува, трпението истекува, а јас пропаѓам, не можам да издржам, дали ќе се разбудам? Дали сте пропаднати? Или ова е судбината, бараме начин за промена на едината. Жална мисла во глава ми се врати, тешко е, но мора да се трпи. Дали сте пропаднати, или ова е судбината, бараме начин за промена на едината. Жална мисла во глава ми се врати, тешко е, но мора да се трпи. Дали ова сега е почетокот на крајот, или Господ кажува како ние рајот чувствуваме на сила што се собира во мене. Трае мирува, за кога ќе се крене и ни стратот ни влезе. Еден силен крик, така изгубен, веднаш ми доаѓа да викнам. Край на бедата и край на созите, доста беше вие нас да не возите. Но да бидеме срекни, треба и знаење, главата горе, да се бориме без кајање. Да го најдеме патот и кон радоста, јас сум тажен, тажна е и младоста. Се простувано, само едно останува, потката која постојано мене ме ранува. Зборови кои зад крвот не пијат, да ги заборавам, но тие лесно не се кријат. Клетвата на луѓето за околината, она што му уништува и раскинува. Некој луѓе ова не го сваќат озбилно, уништува секого за што им било забавно. Веќе не постои слогата што некогаш сме ја имале, ја нема љубовта. Што сме ја примиле се прашува, дали си и проколнат од Бога? Тебе ти се јаде, друг купува дрога, ти трошат парите за жени и за коли и да умираш. Нивни газот не ги боли, не ја гледаат реалноста, живеат од сонот, тежок предизвик е да се бори за тронот. Е пениот трон, што значи само смрт, а тој што не се бори го нарекуваат крт. Како во камено време се уништуваат меѓу себе, скоро сите размислуваат како малечко бебе. Ете тоа е околината што нас не обкружува, ете гледа колку системот не поддржува. Па и веќе време е, сега разбудете се, за да бидете среќни, не мрзете се. Дали сте пропаднати, или ова е судбината, бараме начин за промена на едината. Жална мисла во глава ми се врати, тешко е, но мора да се трпи. Дали сте пропаднати, или ова е судбината, бараме начин за промена на едината. Жална мисла во глава ми се врати, тешко е, но мора да се трпи.